Градоначалникот на општина Кавадарци Митко Јанчев денеска посети две училишта во пресретна нова година заедно со Дедо Мраз и Баба Празница и подели новогодишни пакетчиња. Традиционалната новогодишна приредба денеска беше приредена во две училишта Гоце Делчев и Тодор Хаџитефов, а средбата на која присуствуваа сите наставници и ученици заедно со дел од родителите, учениците ја искористија на едно место да го покажат своето знаење и истовремено да ги посакаат желбите за нова година, а Дедо Мраз лично да им подари новогодишно пакетче. Истовремено, востановено како традиција, кавадаречкиот градоначалник кој води голема грижа за децата и функционирањето на сите образовни институции во градот најде време и лично присуствуваше на двете приредби во двете училишта, каде што со помош на Дедо Мраз подари пакетчиња. Ова недела Јанчев заедно со своите соработници, како што го знаеме, ќе посети и други училишта во градот, речиси сите кои делуваат во градот, а Дедо Мраз на нив ќе им подари новогодишни пакетчиња. Инаку приредбата која денеска ја следевме во основното училиште Гоце Делчев беше посветена главно на доаѓањето на нова година, се што таа им носи на децата. Најмладите се потрудија да подготват соодветна новогодишна програма која на убав позитивен начин со насмејане лице посака остварување на детските желби, а на градоначалникот да мисли на најмладите кога ќе ги планира и остваруваа секојдневните обрски. Средбите со децата беа можност во една еуфорична атмосфера за нив на прагот на нова година да надвладе убавата позитивна мисла и желба за поубави моменти на редната година. Децата, тоа се читеше од нивните очи, сакаа да го покажат тоа низ настапите на приредбите подготвени за првиот човек на градот.